Во петокот на 15 февруари вечерта излезе кандидатот за градоначалник на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ, кандидат за општина Делчево. Тоа беше и последната група на кандидати од владеачката партија, последниот избор во кој што падна и нашиот град, со уште осум кандидати од други општини. Дарко Шехтански е изборот на највисоките партиски тела и на претседателот на партијата ВМРО-ДПМНЕ. Дарко Шехтански е кандидат за градоначалник за општина Делчево од партијата на власт. Добивањето на кандидатура за градоначалник на општина Делчево од страна на ВМРО-ДПМНЕ е голема чест, меѓутоа тоа претставува и голема одговорност. Доколку на 24 март ја добијам довербата на граѓаните на општина Делчево, во периодот кој што ќе следува, ќе го дадам својот максимум, искористувајќи ги сите капацитети со кои располага нашата општина, Делчево да го направиме уште поубаво место за достоинствен живот на нашите граѓани. Шехтански е претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Делчево. Активен член во партијата уште од почетокот од основањето на оваа партија. И како што кажа Шехтански, одговорноста е голема, трката е пред нас, останува онаа што се вика кампања, промоција и на крај довербата на 24 март.